Чест и задоволство е, како шлаг на Кривополанечко културно лето, вечерва да ја имаме за гостин Јелена Томашевиќ, која што верувам дека сето она што го градевме како енергија во изминатите неколку дена со Интернационалниот фолклорен фестивал и седмото издание на Joy Fest, да го завршиме како програма за месец август. Но не застануваме тука, во најава се уште многу културни активности кои што ќе следат во текот на месец септември и октомври. Ја повикувам целокупната кривополанечка публика да ни се придружи и верувам дека временските услови ќе ни овозможат да направиме најдобриот можен амбиент кој што може да се случи за Крива Паланка. Ja vam se zahvaljujem što ste me pozvali da budem deo vašeg divnog festivala koji već tradicionalno održavate dugi niz godina i uvek mi je lepo kad dođem u Makedoniju, naročito u mesta u kojima sam prvi put u životu, tako da ovoga puta je to slučaj da sam prvi put u Krivoj Palanci i da se zaista osjećam ugodno, lepo mi je i zaista verujem da će tako biti večeras i na koncertu, zato dođite u što većem broju da se družimo i da pevamo zajedno.